Со господинот Бајден имавме одлична и пријателска среда. Од последното наше гледање до сега се има случено многу добри работи, но и многу предизвици. Зборувавме и за добрите работи, и за предизвиците. Америка е наш партнер. Ние имаме подпишано декларација за стратешко партнерство во 2008 година. И во многу работи имаме сериозна подршка од Соединените Американски држави во овој изминат период. На средбата зборувавме за повеќе теми. Зборувавме за политичкиот договор, зборувавме за реформите во повеќе сфери. Зборувавме за економијата и економската соработка, зборувавме за безбедносните предизвици, но зборувавме и за членството на Македонија во НАТО и во Европската унија. Ние ќе продолжиме да соработуваме во иднина со Америка, особено на полето на влезот на Македонија во НАТО и во Европската унија, и нивната поддршка во тој правец ќе ни биде многу значена за нас во иднина.